Дали некој пат сте се заглавиле негде? Е, па јас сум се заглавил. Нема вервите, ама се заглавив буквално во ВЦ. Ми текна на овој клип да го снимам. Буквално не ми работеше клучот, така да останав едно 40 минути. И поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, ќе гледаме слики на кои што деца се заглавиле, луѓе се заглавиле, нешто, дали нагла, дали негде се заглавиле децава, едно друго. Така да, лајкните пред се, сабскрајбните долу на тимот што го гледате во дескрипција, буквално не заборавајте да ги поддржите до илјадарка и станете нормално и Никикс фамили, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко. Гледаме на прва слика дека детево е заглавено како во оние машини што буквално се како да ставаш жетон или пак и 10 денари ставаш и то ти дават или еден жетон или пак и нормално само 10 денари ставаш и ти дават буквално да извлечеш. Што извлечеш, тоа е твое, така да би требало детево да го извлече него. Буквално гледаме дека е заглавено и тешко дека може, а не знам јас како се пикнало овде, брат, дете. What? Така да, луѓе, доколку сакате ова дете да излезе, само долу сабскрајбнете се на тимот мој, Никикс Family Team, буквално сабскрајбнете се на овој канал како би станале Никикс Family, значи прејаки сте. Наскоро нешто специјалче ќе видам да смислам едно друго. Втора слика, овде гледаме со конус на глава, буквално човеков возит крос и буквално имат конус на својата глава. Јас не знам, брат, како успеве така. Шо бараш со глата во конус? Ајде, ај кажи ми шо бараш ти со глата во конус? Мајка ти ја бараш, татко ти го бараш? Буквално се лудница, брат, овие. Така да гледаме овде човек што е влезен во ѕидов. Јас не знам шо барал човеков, дали и овој си барал татко му, мајка му, буквално не знам што барал овде, ама да гледаме дека му помогне, така се надеваме дека ќе излезе кај да е. Така да гледаме овде човек што е... What the fuck, бра? What the fuck? Како влегол во дрвово? Значи, ај да ми објасниш се. Ова што беше претходнава слика. Ама ова, брат. Луѓе, доколку не сакате и вие вака да се заглавите, буквално и овај канал да не се заглави, само долу сабскрајбни се, лајкни го ова видео како би пошле во recommended, буквално во последно време уништуваме најако што можеме. Гледаме овде дека човеков е заглавен на некој тип, јас појма немам дали е долу в шахта влезен човеков, буквално не можам да го сватам шо му било марифетот со моторов. Добро моторче во ова ми се чини како во Кина, мада може и ова да е фотошоп, затоа што гледаме човеко, луѓево дека се смеат во позадина, не знам што му е смешно што некој се заглавил. И јас во ВЦ се заглавив, па шо? Смешно ви е? Смејте се. Така да, гледаме овде дека баш ептен се заглавил. Тоа било тоа, луѓе, за ова видео. Најдов само олку слики. Во следна епизода, доколку сакате, буквално лајкнете го видеово, сабскрајбнете се на тимот долу што ќе го гледате во дескрипција, лајкнете се на Никикс Family, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко, и тоа би било тоа. Ра, па, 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 и ра.